Хаос во водовод, паника кај Скопјани. Политиката замешала прсти во водата. Неофицијално, како што пишуваат медиумите, санацијата на водоводните цевки во Рашче била договорена пред Виктор Панчевски да застане на чело на предпријатието, а за овој зафат знаела градоначалничката Данила Арсовска. Проблемот пукнал затоа што Панчевски последен дознал за зафатот и затоа настанала кавгата во водовод, пошто побарал да се одложи менувањето на водоводната мрежа. Подраматичната вест дека без вода ќе остане цело Скопје, јавноста остро реагираше, а од јавното предпријатие за само неколку часа ја избришаа објавата. А пред полнок соопштија дека вода ќе има, со образложение дека профилот им бил хакиран и неовластени лица ја објавиле информацијата. Но нејасно е кои се тие неовластени луѓе кои имаат пристап до службени мејлови, лозинки и пуштаат дезинформации, што предизвикаа хаос во градот каде што живее пола Македонија. Панчевски, кој градоначалничката на град Скопје го назначи само пред една недела, не одговори на нашите телефонски повици и пораки да објасни што се случува во предпријатието и дали првично бил планот на вистина цело Скопје да нема вода. Па подоцна се предомислиле. Во моментов корисникот е недостапен. Одговор добивме од PR службата на Панчевски. Една штура информација во која само се вели дека се превземаат мерки за сторителите. Во однос на вашите прашања, ви известуваме дека е испратено официјално соопштение од јавното предпријатие Водовод и се преземаат мерки за сторителите. За какви превземени мерки мислат од кабинетот на Панчевски е нејасно, кога во МВР не стигнала никаква пријава од Водовод. Ви известуваме дека во СВР Скопје нема пријава за компјутерски криминал, пријавен од страна на јавното предпријатие Водовод. Инаку понајавате дека ќе нема вода цело Скопје. Граѓаните ги испразнија маркетите со панично купување на вода.